Почитувани, денеска, 20 март, господин Васил Пишев пред Основен суд Струмица поднесе тужба за клевета против Панче Орцев, пратеник во Собранието на Република Македонија. Имено, лицето Панче Орцев во ударните вести на медиумите даде изјава со која изнесе груби невистини со цел да причини штета на честа и угледот на господинот Васил Пишев. Бидејќи ние ги демантиравме срамните лаги на Панче Орцев, а тој немаше доблест да се извини пред јавноста, за да се зачува угледот и честа на господинот Васил Пишев, поднесена е тужба за клевета. Господинот Васил Пишев во предизборниот период нема склучено било каков договор. Напротив, главен мотив за неговото кандидирање се заложбите за транспарентност и законска распределба на средствата од општинскиот буџет преку реални постапки за јавни набавки, а не како распределбите на средствата по фирмите на кланот Заеви. Ви благодариме.